И на тема театар за крај на денешното издание на Македонија наутро, имено кон крајот на минатата година, Драмскиот театар ја изведе премиерата на представата «Чудна случка со кучето во ноќта». Урбана драма, која режисерката Зоја Бзалковска ја постави под текстот на Саймон Стивенс, базиран на истоимениот популарен роман на Марк Хадон од 2003 година, кој што освои 17 награди, а истата, впрочем, представува театар во театар против предрасудите кон лицата со аутизам и генерално за нашата толеранција кон различностите. Од тогаш оваа представа, речи се една година, најде на огромен позитивен одзив кај македонската публика, а за магијата, но и моќната порака која носи самата представа, утринава разговараме токму со Зоја Бозалковска, режисерка на представата, Дамјан Цветановски и Александар Степанулевски, актери во представата. Добро утро и добро ни дојдавте. Добро утро. Чудна случка со кучето во ноќта многумина ја дефинира како црна комедија за предрасудите кон различностите. Како се роди идејата за поставување токму на оваа представа на сцената на Драмскиот театар? Па морам да кажам дека мене многу ме интересираат вакви теми. Се разбира теми кои што на некаков начин се обштествено поангажирани. Иако, вака како што го опишавте, тоа е, да речам, прилично тесен опис, има многу по-општо, по-широко значење оваа драма, која што се бави воопшто со перцепцијата на другиот, се бави со тоа што е нормално, што не, се бави со, рековте, различностите, која што се бави многу со вистината и со лагата, затоа што Кристофер Бун, нашиот главен јунак, е дечко, момче, кое што не знае да лаже, кое што не може да лаже. Тоа е во дефиницијата на неговата состојба, на неговата специфичност. И во таа смисла, нели, кога еден таков човек ќе се соочи за прв пат, практично, на 15 години со светот околу себе си, во една детективска и многу забавна, една ролер-костер приказна, на потрага по вистината за да симне од себе си еден сомнеш, едно обвинение, токму поради таа перцепција прилично стереотипна и со предрасуди дека мора тој да го изврши злоделото, се соочува со светот на лицемеријето, со светот на лагите, па дури и во собственото семејство, дури и кај собствените најблиски. Во таа смисла, ми се чинеше дека е многу важно во овој момент да се раскаже една таква приказна, иако оно што е убавото, токму во овој текст и токму во ваквата драматургија, е што нели тешките приказни се раскажуваат на многу навидум, едноставен, динамичен, лесен, некогаш нели комичен, некогаш трагикомичен, духовит начин и јазик. Споменав, драмскиот текст е всушност адаптација на популарниот роман на Марк Хадон од 2003 година. Адаптацијата напишана е во 2012 година и со успех изведена прво во Националниот театар во Лондон. Оно што ме интересира како актерска екипа, како реагиравте во моментот кога ви беа понудени улогите и каде го пронајдовте предизвикот да бидете дел токму од оваа представа? Како го прифативме? Значи, ова беше еден проект кој требаше да се случи малку порано од 2022 година крајот. Прва крајот. Требаше да биде во 2019-20, пред да се случи карантинот. Така да, уште од тогаш, отприлика, знаевме некој од нас кои што ќе играме. Па имаше време да се свари целата материја, инаку во првиот момент... Лично јас, кога дознав дека треба да го толкувам Кристофер, не знам, одма се констернирав целиот од предизвикот што стои пред мене, бидејќи е голема улога. Требаше да се откажам од многу лични аспекти, мои убедувања, односи, и да ги прифатам неговите за кога ќе го толкувам на сцена, тоа да биде веродостојно. Така да, мислам дека бев среќен и уплашен во исто време кога дознав што треба да правам. Многумина, Дамјан, ќе кажат, ова е улога која што се добива еднаш во животот. Дали вие така доживеавте истата и како гледате на неа? Па, да, мислам дека е улога што се добива еднаш во животот, но не сакам да цврсто да верувам во тоа, бидејќи имам 28 години, па
ако може уште неколку убави улоги. Уште неколку животни улоги. Апсолутно. Александар, како вие се носевте со улогата? Со оглед на тоа дека проектот се планираше да речеме 2019-20, ако играм таткото на Кристофер, во меѓувреме станав татко. И предизвикот во однос на тоа стана совршена сечиница со парна. Многу поголем, многу поголем, не дека претходно немаше возбуда во приказната, затоа што материјата сама по себе е предизвикувачка. Меѓутоа после тој момент многу повеќе одговорноста и паралелата за тоа како треба да се одвиваат работите, плюс дека станува збор за татко на дете со аутистичен спектар, самото истражување и самата возбуда беше на едно баш високо ниво. Зоја, велите, станува збор за еден доста атрактивен текст, многу наградуван, но една комплексна приказна која што говори за другост, односно за различноста. Кои се оние главни, односно основни теми кои што ги отвара оваа представа за различностите, поточно за нашата толеранција кон различностите? Па, практично и со самото тоа што го кажавте на некаков начин одговоривте, меѓутоа, некако мене ми се чинеше дека во момент во кој што е многу актуелно прашањето на инклузијата, на поинаквите лица, на различните лица во обштеството, во образованието и така натаму, дека е многу битно представата да ја видат не лицето, лицата со, да речеме, попреченост, иако не го сакам тој збор, затоа што токму тоа го вели авторот на романот, ова не е нели роман за попреченоста, туку ова е роман за различноста, што страшно ми се допаѓа, да речеме, како дефиниција, тоа е она што сакавме да го направиме. Некако ни се чинеше дека е многу битно да го видат луѓето кои што се среќаваат со тие луѓе, кои што можат поточно и да го разберат тој свет. И да научат да го почитуваат тој свет, да уживаат во тој свет и да се разберат со тој свет и да земат од тој свет, кој што е многу богат. Затоа што Кристофер Бун е, например, математички гений, кој што и самиот коментира за светот околу себе понекогаш и многу искрено, да речам, надмено, како некој кој на вистина ги познава и ги знае работите многу повеќе од другите околу него. Кој што не се снаоѓа во некои други места, да речеме, во комуникацијата со луѓето, кои што ги среќава и слично. Се разбира дека беше голема провокација како ќе се раскаже оваа приказна, заради тоа што многу е тежок начин на кој што е напишан текстот. Мислам, текстот, представата трае, да речем, релативно долго, и се случуваат работи кои што се случуваат сцени кои што шетаат по различни простори. Во делот секунда вие се наоѓате на улица, после се наоѓате дома, после се наоѓате во продавница, после се наоѓате пак дома и така натаму и така натаму. И тоа размислува како всушност, како тоа да го направим. И освен тоа, 10 актери од кои што четворица, меѓу кои Дамјан и Александар, ги играат по една улога. Токму тоа сакав да го споменам. Покрај дејството и структурата на самата представа е навистина сложена. Од 10 актери како што споменавте, четворица играат по еден, а 6 играат колку што прочитав, 9 до 10 лика. Па да, по многу лика. Колков беше предизвикот од друга страна да се совлада и ова, овој момент? Па, мислам дека не сме баш... Да, тие двајцата играат... Јас и сме, Александр, да разговарам за тоа што играме по едно улога. Меѓутоа, веќе ви кажам, значи, бидејќи е представа во представа, практично секој од актерите, односно од овие 6 актери, на очиглед на публиката, речиси, ја прави трансформацијата. И затоа беше многу важно, значи, од една страна се игра со просторот, од друга страна се игра со промената на ликовите, кои што се многу характерни, значи, сосема се различни. Некој е стар, некој е млад, некој е... Да, жестока динамика, која што... Од друга страна, ние како актери четворица сме, кој што играме по еден лик из целата представа, ни дава еден друг каршилак на приказната, кој што мора да го следиме низ целата представа. Има супер баланс во однос на тоа, како се гради заеднички до крај целото дејство, како до крај се носи до финале.
Уште еден интересен белек на представата е што во рамки на низините подготовки имавте интензивен физички процес, односно сите актери се обучувавте да изведувате урбано скокање. Колку беше сложен овој процес? Како се снајдовте во тој момент? Јас лично се преродив во тој процес. Мислам дека беше многу добро. На Александар не му беше прв пат да работи такви работи. Да, не беше прв пат, втор пат, да. Да, а инаку беше доста интензивен физички напор за време дури работевме представата, цело време беше инволвиран, се уште остана многу инволвиран тоа урбано скокање во представата и мислам дека ни додаде еден прилично потребен начин за, како што рече Зоја, да одиме од училиште на улица, од улица дома, брзо да ги минуваме сцените со помош на тоа урбано скокање. Зоја, во овој дел би сакал да ја споменем и целокупната екипа која што стои зад поставување на самата представа на сцена. Да, па во креативниот тим, фала што го рековте тоа, во типо некоја забораваме на тоа, имав повторно соработка со Константин Трпеновски, кој што ја прави сценографијата на представата, за прв пат со Елена Вангеловска и Раде Василев, како костюмографи со Раде Василев сум работела и на други проекти. И за прв пат со Давид Ангелевски, кој што направи авторска музика за представата и кој што денови издаде и сингл од музиката и албум во најава, што многу се радувам дека и на тој начин нели ќе продолжи да речеме животот на представата и по други медиуми. Осама Алмугани од Виена, од Австрија, работеше на 3D мапинг и видео материјали генерално и Симон Симоновски беше задолжен да ги малтретира актерите со двонеделен прво интензивен под маски, морам да кажам, и после или тие него и после тоа во текот на целата представа на некој начин и движењата да ги дотера, а во актерскиот тим кој што навистина еве го кажувам тоа секогаш и секаде и навистина пак ќе го кажам дека ваков тип на представа стварно не може се направи, ако макар и еден од 10 актери не се подготвени до крај да влезат во почнувајќи од тоа дека 9 луѓе играат, работат за приказната на Кристофер Бун, 10-тиот од нив, па се до тоа дека имаат на вистина и самите многу комплицирана и захтевна и мизансценски и актерски задача, мислам и физички и нели духовно и во таа смисла, значи тоа е една екипа со некој од нив имам работено веќе со некој за прв пат, нели освен Дамјан и Александар, Трајанка Илиева Велиштаци, Емилија Мицевска, Филип Трајковиќ, Златко Митрески, Стефан Вуисич, Јасмина Василева, Нела Павловска, Сонја Стамболџиоска. Тоа е дефинитивно ова е несрпна тема, но за жал времето ни е ограничено. Сосема накусо, некаде кон крајот, Зоја, секогаш велите дека е предизвик да се работи со екипата на Драмскиот театар, која што некако ја чувствувате како своја. По премиерата во Драмски театар бевте дел од повеќе манифестации, меѓу другото и на Охридско лето, но и на затворањето на Рута фестивалот. На каков одзив најде представата кај домашната публика и очекувано ли е во наредниот период да се види во границите надвор од границите на Македонија? Тоа многу се надевам дека е така. Да, веќе има најава. Малце дофативме од шмекот со Охридско лето, сепак како меѓународен фестивал и со Рута, кај што навистина не беше чест да го затвориме фестивалот. А инаку со публиката тоа беше интересно дека представата ја почнахме во време на лута пандемија, се уште, каде што имаше во ние ограничувања преку две седишта, сега за прв пат ја испитуваме свеќата. Да, и се полни салата, за сега има голем интерес за представата. Следните изведби ни се на 23. ноември. И те можност, да, за сите кои што сакаат да ја погледнат. Тука ќе ви се заблагодарам за одвоеното време и денешното гостување во утринската програма на Македонската телевизија. Посакувам уште многу успешни изведби на представата и да допре за што поголем број на гледачи, мајќи ја предвидите универзалната порака која што ја носи со себе, ја пренесува во сите општества, меѓу другото и нашето, во кој што лицата со попречена се уште се борат за своето место во општеството. Така. Благодарам уште еднаш, ќе се видиме ние во наредна прилика. Благодарам.